Од секторот за внатрешни работи Тетово информацијата за утрешната посета на премиерот на Република Албанија Еди Рама во Тетово. Престојот на албанскиот премиер Рама планиран е за 15 часот, при што ќе ги посети седиштата на Демократската унија за интеграција и Демократската партија на албанците. Секторот за внатрешни работи Тетово ги известува граѓаните дека утре ќе биде воведен посебен сообраќаен режим во градот и апелира целосно да се почитува изменетиот режим и наредбите на полициските службеници. На граѓаните им се советува во периодот од 12 до 18 часот да не ги паркираат своите возила на улиците Илирија и Линденска, но и да не ги користат возилата во овој период доколку тоа не им е неопходно. За непочитување на овие препораки возачите ќе се соочат со соодветни санкции, пак службата ќе ги отстрани возилата.